Досега шест полни проекции на филмот „Златна петорка“ во Струмица, вечерва седмата. Големата сала на Домот на културата „Антон Панов“ секоја вечер е претесна за да ги собере гледачите кои сакаат да го гледаат најновиот македонски долгометражен филм. Од досегашните проекции во Струмица едно е јасно. Струмичани во филмот препознаа своја приказна, таква која долго време била табу тема, приказна која што е интересен факт преку усно кажување и се разбира пресоздавање од современиците на петте струмички студенти, но и од помладите генерации добила дури и неколку верзии. Филмот на Тренчовски го користи документарното како подлога, но само како подлога за да му даде простор на креативното филмско видување кое е одредено од еден авторски режисерски потпис. Помеѓу годината која се случил трагичниот настан, август 1951 година, и денешна Струмица, онаа современата, помеѓу тие два плана, кои ги дели временски простор од речиси седумдесетина години, со нивно преплетување е раскажана приказната за петте студенти. Кадрите на стара Струмица се преплетуваат со кадрите на онаа друга, нова Струмица. Филмската камера ги забележала оние места и улици на стара Струмица кои некогаш биле мали оски околу кои течел или се вртел животот на градот, киното, местата за игранки, семејните дворови. За да ги спои со новите преуредени локации и улици на денешната Струмица и меѓу тие два плана да ја врами трагедијата како феномен, не само онаа поврзана со петте студенти, туку и онаа нова, помалку видлива трагедија поврзана со преиспитувањето на сопствената совест на еден од другарите на струмичките студенти. И навистина, филмот „Златна петорка“ е приказна која земена од минатото има токму таква улога на мапа во хаотичност на секојдневието. Приказна која директно задира во оние темни места на историјата, се разбира не обидувајќи се да суди и пресудува, туку да ги извлече во прв план паралелите меѓу минатото и сегашноста, да потенцира дека злото е обновливо благодарејќи токму на нас луѓето. „Златна петорка“, кој за кратко време стана еден од најдобрите филмови во поново време, во Струмица е конечно најгледан филм на сите времиња. До денес, седум проекции, седум ноќи е преполна големата сала на Домот на културата „Антон Панов“ во Струмица. Долгометражниот филм „Златна петорка“ на Горан Тренчовски, кој за кратко време стана еден од најдобрите филмови во поново време, во Струмица е конечно најгледан филм на сите времиња. Го сакаат и млади и стари. Рекордна бројка од 10.000 граѓани досега го проследила филмот. По долго време, за наша заедничка среќа, како да се вратија барем за момент оние времиња кога киносалите беа полни, преполни, со публика која доаѓаше на кино како на голема свеченост. Овие изминати денови е токму така. Полни сали, публика која емотивно, па и со по некоја солза, повторно ја открива магичноста на она големо, подзаборавено киноплатно.